Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. За Социјалдемократскиот сојуз на Македонија интересот на граѓаните е на прво место. Кога Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е на власт, секогаш добиваат граѓаните. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев донесе одлука за едностран раскин на договорот за концесија за рудник на бакар и злато на локалитетот село Иловица, општина Босилово. Договорот еднострано се раскина, бидејќи концесионерот нема поднесено барање со целокупна неопходна документација за издавање на дозвола за експлоатација на минерални суровини во рок од 4 години по склучување на договорот за концесија за експлоатација на минерални суровини. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од почетокот го поддржуваше раскинувањето на овој договор и цврсто застана на страната на граѓаните и правдата. Како одговорна партија го слушаме гласот на граѓаните и нивните заложби. И за нас нивното здравје е врвен приоритет, а почитувањето на законите правило. Одлуката на владата за раскинување на договорот за концесија е одговорност пред граѓаните и пред законите. Со ова се исполнува и дадениот збор пред граѓаните дека нивното здравје нема да биде загрозено и дека здравјето, квалитетната и чиста животна средина се далеку над било кој приватен интерес. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија уште еднаш докажа дека е на правиот пат и дека останува целосно посветена на заштита на животната средина и на здравјето на граѓаните. Ви благодарам.